Stop! Don't move. Кој си бе ти? Треба нешто? Can I take a picture? Како? Oh, you are so beautiful. What a wonderful face. Дечко, ај моли Бога да си гости на пансионов, пошто кога ќе ти ја залепам една. Oh, sorry. I am here for work, you know? Scouting, line producer, film, short film. I mean, movies. Море, you know? Муви тебе да ти изедат, будала една. Oh, okay. Oh, you are so beautiful. What a beautiful face. Oh my goodness, your body is so, so beautiful. Ми се пушташ, бе, бол. I am Ziggy Nola, producer, director and writer. У, три у едно, а? Браво, бе. Sometimes I'm acting, you know. Елена. Jelena. Oh, such a beautiful name, Jelena. Jelena. I mean, I don't have a main role, you know, and I need a main role. Actor? Актерка, me? Oh, sorry, but I'm not professional. I'm just a girl. Oh, just a girl. Sophia Loren has been just a girl, but when she meet Carlo Ponti, you know Carlo Ponti, and she will make a star. Oh, you are such a charismatic girl. I will make a star, movie star. Да? Па што знам, мислам, не знам, мислам, сум била еднаш на аудиција, али кога сватив уствари што е шведска акција. Okay. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Седнете. Благодарам. Од биографијата ваша се гледа дека навистина имате импресивно искуство. Благодарам, да, веќе имам искуство како рецепционерка. Да, ама искуството не е се. Прашање е колку сте мотивирана, Да, дисциплинирана, ептен. Лојална, Апсолутно. Знаете да работите тимски. Се разбира дека да. Каде се гледате себе си за 5 години? Како рецепционер на хотел со четири ѕвездички. Гледам и амбициозна сте. Се разбира. Само должност ми е да ве предупредам дека работата нема да опфаќа само работа на рецепција. Вашата положба ќе опфаќа и лични порачки од менаџерот, курирски услуги, Добро, бе, кетеринг шефе, услуги. Сватив. Шефе, сѐ уште не сте примени. Да се извинувам, да, се разбира, да, извинете. Ќе ја разгледаме вашата понуда и ќе ви се јавиме. Повелете, слободна сте. Ви благодарам многу, пријатен ден. How was my audition? Great. You are so talented. But we have to repeat a few times. Few times. Yeah. Абе, ова напорно било да си глумица, бе. But I will make a star, you know. Great star. And you will remember Ziggy. I discover you, you know. Ај, може еден селфи? А? Okay. Smile, Ziggy. Hey, you look like John Lennon and Yoko Ono. Да, бе, исто. Уште очите да ми беа коси. I mean, you are more beautiful than Yoko Ono. А, не дека е некој success, али thank you. My dear, I have a lot of work to do in my script, you know. Okay, okay, I will now go, have a shower, preparation, and then next scene. Yeah. Take it. Ние двајца пак се среќаваме, случајно. Баш ми е драго. Леле, те ко мене. Малце подрани, ама нема врска. Го чекам инспекторот Томе. Ако, ќе го дочекаш. Нема, ти седни си, ја ќе ти донесам ручек, може? А, фала, не требало. Многу ти е убава коса. Фала, леле, ќе го убијам тетоецо. Аха! Субјекат фатен на дело. Еве го, госпојице, ловџискиов субјекат со свем пушка. Вистина ли е дека сте биле дел од групата која утринава застрела ловџија во Раката? Како? Јас сабајле доставував пратка. Господине, ќе мора да дојдете со мене. Осомничен сте за предизвикување општа опасност. Чекајте малце. Озбилно ви личи човекот кој да може да предизвика било што у животов? Вие мене што личи? Господице, отстапете. Со мене беше цела вечер. Што? Сигурни ли сте? Е, не ти си. 100%. Господине Томе, изгледа вие ќе мора да дојдете со мене. А, ја не пијам алкохол. А нели и ти не пиеш? Од понеделник не пијам. Сакаш десерт? Може. А нели ти на диета беше? Од понеделник. О, дошли голубчиќи. Стриче. Ако ве зовем стриче? Ма, ако лепотице, имаш диван укус за жене. Исти си као мене. Оваква жена је права ријеткост, стриче. А, да идемо на пиво. Прошетат ћу те низ Ресен, па можда наћи ћемо и теби неку Македонку. Ал да ти се не наљути Јелена. Ама не, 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 ја знам да е он верен ко пас. Само вие идите, ја и онако имам пуно посла. Да. Јелена, халт! Нов гост ли нема? Има, има. Зошто овде не пишува колку седи? Два-три месеци, дур да умре. Како мори умре? Така мори умре, болен е човекот, си дошол тука пред да умре, шо е чудно?